Јас би дала пример на нашето здружение, каде што не постојат различности помеѓу нашите членови, нашите активисти, затоа што сите се залагаат за едно прашање, односно прашањето на правата на лицата со попреченост, без оглед на нивниот пол, без оглед на нивната возраст, без оглед на нивната националност, култура, верска определба или други постоечки разлики. А сепак тука се и сите луѓе со сите видови на попреченост, и нивните семејства, пријатели, другари, но и професионалци кои придонесуваат понатаму да борбата за правата на лицата со попреченост да биде поголема. Разликите допринесуваат да се спојме заедно, да се залагаме заедно во однос на нешто за што сме дискриминирани или обесправени, каде што нашите права се ограничени или оневозможени. Никој сам, ниту без некоја разлика, не успеал да дојде до целта. Мојата порака до граѓаните е: направи разлика, не гледај ја попречеността, почитувај различноста.